Градот под Самуиловата тврдина подготвен за новогодишните и божикните празници. Празнично со илјадници, светилки и најразлични реквизити се украсени централното подрачје, кејот на езерото и главните сообраќајници. Јавните претпријатија се координирани, а угостителските и сместувачките објекти работат на барањата на бројните гости кои ќе одмараат во Охрид. Токму сите тела веќе започнуваат со координација, и Советот за превенција и за, нели, соработката со јавните претпријатија, СВР, сите оние институции кои што се засегнати, и Охрид е максимално подготвен за и дочекот, меѓутоа и за сите оние денови кои што се околу новогодишните празници. За празниците во градот се нуди забава за се чии вкус и сите генерации. Ќе има, мислам, ќе има изведувачи и од македонската естрада, сцена, од делот на забавната музика, народната, поп рокот, значи неколку изведувачи кои што ќе ги застапат сите жанрови во однос на новогодишната ноќ. Како за вечерта, така и оние денови кои што ќе бидат пополнети и преку ден, со денска забава, концерти на плоштад, како меѓутоа и со вечерните концерти. Дочек за најлудата ноќ има организирано во повеќе хотели, ресторани, кафулиња, како и на плоштадот во Охрид. А ќе има богата новогодишна програма во рамките на која ќе настапат голем број македонски музички звезди, но и од нашето соседство. Нина Аритоновска, Сител телевизија.